По одземањето на лиценците за производство на марихуана на шест компании, во наредниот период ќе се одземат на дополнително уште три фирми, а четвртата се анализира, откри денеска министерот за здравство Азир Елиу, кој одговараше на прашање до каде се анализите и инспекциите во ваквите компании. До сега 23 се процесуирани, од тие три се сигурни дека ќе се одземат лиценците, четвртата се анализира. Значи дополнителни три? Дополнителни три или четири, три се сигурни. До сега 23 компании се процесуирани, а на три е сигурно дека ќе се одземат лиценците. Четвртата се анализира, изјави Алиу. Значи, знаете дека профилот на Министерството не е да трча по одговорни лица или институции, тоа се други надлежни институции кои што треба да се бават. Наша надлежност е да имаме околина која што е неконтаминирана, така да, за да може нашите граѓани да се движат безбедно, и тоа го направивме. Обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција има отворено истрага на шест лица поврзани со 5 тони марихуана кои беа пронајдени во Коњух, а излегле од Македонија преку граничниот премин Табановце.